Нарушувањето на редот во градот е честа видна слика да се забележи во Штип. Поставените заштитни столчиња со цел заштита и безбедност на пешаците во изминатиот период на неколку локации сега се делумно извадени. Ова се прекршува од страна на граѓаните, со што на истото место ги паркираат своите автомобили, имајќи во предвид дека делумно од нив немаат сопствени гаражи. Покрај тоа што во изминатиот период на повеќе локации во градот поставивме заштитни столпчиња во интерес на безбедноста на пешаците кои што минуваат и користат тротоарските површини. Еве, гледаме почести примери каде што се отстрануваат или оштетуваат заштитните столпчиња. Сето тоа е со цел најчесто за возилата да можат да се паркираат. Нашите екипи постојано излегуваат и интервенираат, ги санираат овие оштетувања, меѓутоа граѓаните мора да сватат дека ние за тоа губиме време и значителни финансиски средства. Секоја населба во градот во радиусот од 100 до 200 метри има обезбедено слободни паркинг позиции на возилата, додава Стефановски и апелира на голема внимателност, имајќи во предвид дека секое прекршување носи санкции и казни. По кој знае кој пат сакам да апелирам до луѓето да не го прават ова, да не ги отстрануваат заштитните столпчиња. Кај секој од нас мора да работи колективната свест, мора да се стави во фокус безбедноста на пешаците и ние сите мора да се однесуваме во согласност со тоа. Одговорно тврдам дека во секоја населба во градот, во радиус од 100 до 200 метри, има слободни паркинг места за возилата. Во изминатите години се уредени, мислам дека десетици нови паркинг површини за граѓаните и со тоа систематски и етапно проблемите со паркирањето се решаваат. Согласно со ситуацијата, надлежните се секогаш на терен и си ја вршат должноста околу ставањето на редот во градот, а од јавното претпријатие Стипион истакнаа дека во следниот период ќе се работи на воспоставување на нови паркинг позиции, се со цел да се намали метежот и нередот во самиот град.